Usted kuga vise predstavit, sigurno je zabeležav te moja ta mama. Moja ta govorna mama. Se nadevam te kakje me razberete. Ili del. Ili... И ако тоа не бидува, подоцна и певот ќе пуштат од одола на снимката, па така ќе знаете за што точно ви зборував. Е, за ова моја говорна мана, мајка ми од секогаш ми вели. Елена, зошто се нервираш? Па човек со говорна мана води држава. Јас не можам да го поднесам фактот кога учителката, втората мајка пред целиот клас постојано ми зборуваше. Тебе за ништо не те бидува. Ти не знаеш правилно да зборуваш, а не пак да бидеш нешто повеќе во животот. Зошто? Заради моето проклето рък, кое никогаш не сум го имала? Заради така човек треба да се однесува со 7-годишно дете. Но не беше поентата во рето, току затоа што моите не беа вработени. Останатите ученици, чии родители се доктори, а такви ги имаше многумина во класот, секогаш седеа во пржите клупи. Ние, децата на стечајци, го немавме тоа право. Уште на 7 години веќе ја чувствував разликата. Класната разлика. Разликата меѓу богати и сиромашни, моќни и немоќни. Со осуностојувањето на Република Македонија се појави чумата која го разболе македонскиот народ. Чумата, позната како транзиција, од која на многумина им беше диагностицирана масовна невработеност, која резултираше со многубројни стечајци, луѓе останати на улица без тронка надеж. Мојата тегоба единствено би ја разбереле жртвите на македонската транзиција. Периодот кој траеше повеќе од 20 години, периодот кој остави длабоки лузни на македонскиот народ, гротескниот облак кој ни се надвисна над главите. Може би го остваривме долговековниот сон да се отцепиме како независна територија, но на темата од транзицијата ќе ни остане во наследство уште долги години. И така, со текот на годините, татко ми се уште знае да се присети на времето кога сите биле вработени, без да мислат на нивната финансиска состојба. Проблем кој денес многумина силно ги задира в гради. Многумина од нас ја почувствувале ваквата болка. Многумина од нас добро знаат како е да немаш ни денар в джеб. Како е кога ти е одземена твојата иднина и твоите соништа. Не е сиромах оној кој што има малку, туку оној кој што бара многу. Така рекол римскиот филозоф Сенека. Но многу ли бараме? Бараме само општество каде знаењето и способноста ќе ведат повеќе од протекциите и привилегиите. Бараме средина каде нашиот труд ќе тежи повеќе од нашето потекло. Но овде воопшто не е битно дали имаш квалитети, туку важно е што имаш, или, по-добро речено, колку имаш. Овде, финансискиот интерес секогаш има предност пред правдеността, доблеста, благодарността и вистината. Ете, заради ваквите обичаи кои силно ни се врежиле во нашиот ментален склоп, ниту мојата учителка не го гледаше мојот потенцијал. Ниту моја, ниту на останатите ученици кои не доаѓаа од финансиско моќни семејства. Од толкавата долгогодишна болгота која трпиме на собствената кожа во нашата суверена, демократска и независна држава, успеавте од нас да направите роботи кои со тоа мозочињата исперени беспрекорно да се покоруваме на вашите погани желби. Направивте скверување на се што вреди во оваа држава. Ни се пикнавте во секоја сфера од нашите животи. Ни ги испревртевте моралните вредности. Нам ни е потребна интелектуална револуција. Нам ни е потребна преобразба. Не народот да
го делиме во зависност од тоа кој колку има и по неговата материјална состојба, туку по интелектуални квалитети и способности. Доста живееме во медиокритетска средина, полна со луѓе кои гласно ја бранат својата партија. Душа и тело даваат за неа. А воопшто не знаат пенкал и хартија да држат врага. Затоа што тренирањето на партиски војници не е единствениот излез да се замачкат очите пред безпалицата и безработицата. И како што рекол големиот Достоевски, сите идеали на овој свет не ведат колку солзите на едно дете. Камо среќа вашите да беа политички, па макар и партиски идеали. Вашите единствени идеали се материјалните уживања и луксузот. Е затоа денес плугаме по нашата држава, заради неостварените права, неостварените сништа тапкањето во место без никаков прогрес. Нам ни е одземена единствената можност за потрагата по среќа. Ние сме хендикепирани од самиот почеток, заради наметнатиот комплекс на пониска вредност. Тоа е чумата за која ви зборував и која го разболе македонскиот народ. И така, со текот на годините осознав зошто така се однесувавте со мене, учителке. И сакам да ве прашам, дали сте горда на децата чии родители се доктори, директори, бизнисмени, шефови и партиски активисти, кои постојано ги туркавте напред, ги праќавте по разни натпревари и дававте по големо значење од останатите ученици. А денес, пола од нив на факултет не се запишаа. Но вам, учителке, всушност сум ви благодарна. Затоа што уште на мали нозе ме научевте како да гледам освестено на животот. Иако ваквата иронија може ви звучи абсурдна. Ви благодарам.